Здраво се вклучувам, повторно зборувам за еден предмет кој се изучуваше барем претходно, додека јас бев на постдипломски, магистерски, мастер студии, на втор цикл студија, тоа е археологија на Балканот од железно до класично време, а сега не знам, зашто знаете дека програмите се менуваат на 2-3 години еднаш. Значи, станува збор за предмет кој е изборен. Искажав дека во секоја држава, во секој град, во секој универзитет, во секој установа, во секој факултет си има различна програма. Во овој предмет се учат за античките племиња на Балканот, Илири, Тракици, Келти, Дардани, Трибали, Тауланти и слични на нив, кои живееле во овој временски период, значи далеку пред да почне историјата. За нивниот начин на живот, за односите меѓу нив и слично. На кој начин, нели, живееле, работеле, војувале и слично. А главни извори со кои науката располага е археологија, односно археолошките ископувања, откритија. Во нашата држава најпознати археолошки откритија ги знаеме кои се, нели? Стоби, Вила Зора, Зајчев рит и слични. И врз база на тие проучувања, науката го темели знаењето. За тоа колку е интересен предмет, нели, секој си знае за себе, мене ми е интересен, се надевам дека и на вас ќе ви се допадне. До нареден пат, поздрав!